Трет закон од денешниот дневен ред и третиот закон исто така со кршење на процедурата, односно ставање на европското знаменце. За разлика од другите закони кои што ни беа дадени на увид, има кореспондентна табела, но таа кореспондентна табела е многу слабо пополнета, односно скоро ништо нема во истата, па така да може да сметаме дека и не е донесена. Заменик министерот кажа дека има дадено забелешки, е во ред што ги има дадено забелешките. Ние како ВМРО-ДПМНЕ и коалиција ќе го поддржиме и овој закон, но она што го барам, бидејќи заменик министерот кажа дека не се прави само усогласување на одредени членови во законот, туку бидејќи има голем број на измени кои што се прават во постојниот текст, се оди со ново законско решение, односно предлог на нов закон. Во таа насока барам од Комисијата за европски прашања да закаже јавна расправа, на која што ќе го слушнеме мислењето и од стручните експерти во оваа област. Текстот како што е даден има јасни насоки во кој правец сака да се движат работите, но има и работи кои што сѐ уште не се доволно прецизно напишани во самиот текст на законот. За ова веќе работиме и ќе ги поднесеме амандманите, но пред да ги поднесеме амандманите, како што кажав, бидејќи станува збор за нов закон, а не само за промена на одредени членови на законот, апелирам да се закаже подитна јавна расправа на која што ќе ги видиме првен мислењата од стручната јавност во овој дел и потоа да продолжиме со квалитетно дискутирање по самиот текст на законот. Ви благодарам.